Со одлука на управниот одбор на јавното предпријатие Солидарност од Виница, 75 од вкупно 104 вработени сега земаат иста плата и не е почитуван законот во делот на усогласување на платите на сите вработени согласно порастот на минималната плата. Реагираат вработени. Поради ова, денес само беше председателот на ССМ Дарко Димовски кој оствари средба со вработените. Синдикатот веќе има испратено допис до работодавачот со кој бара платите на сите вработените се зголемат за најмалку 2806 денари во нето износи доколку не се случи тоа работниците бараат и ќе организираат штрајк во ЈП Солидарност Виница.